Милиони евра преку пропаднатата Евростандард банка префрлани на сметки во Турција. Според извори од предистрагата за случајот Крмзов, префрлени биле над 8 милиони евра пари од Евростандард на турски сметки. Неофицијално истрагата сега се шири на повеќе струмички компании кои биле дел од шемата на бизнисменот Ристо Крмзов, кој важи за близок до семејството, зајави. Според упатените во предистрагата, најверојатно Крмзов имале спрега со јавното обвинителство, бидејќи предмети за кои имало сомнеш за сторен криминал, според сознанијата, биле чувани во фиока. Извори од предистрагата откриваат дека таа освен кон УЈАП и Централниот регистар води и кон Царинската управа, каде за еден камион увезена стока се плаќало царина од само 1500 евра, за истата стока во последниот период по смената на раководството на Царинската управа се плаќало дури за 15 пати повисоки давачки, што значи дека разликата се губела во нечии џебови. Акцијата на надлежните органи започна во четвртокот, кога при претрес на фирмите на струмичкиот бизнисмен Крмзов беа пронајдени диаманти, пари во кеш, наводи за даночни затајувања, двојни уплати. Вкупно 2 камиони докази собра полицијата кои ќе треба да ги истражува. Предистражната постапка е насочена кон откривање на кривичните дела, даночно затајување, перење пари и незаконит поврат на ДДВ, со што е оштетен буџетот на државата за неколку десетици милиони евра. Со оглед на тоа дека станува збор за предистрага, од обвинителството не соопштуваат многу детали. За сега е познато дека на Крмзов му е одземен пасошот. Објавени се сите информации што можат да се споделат со јавноста во овој момент. Се превземаат действија во предистрага. Испитани се 4 лица, а мерки се изречени за едно лице. Инаку се погласни се шпекулациите дека случајот се шири и до компании кои стигаат до семејството на поранешниот премиер Зоран Заев. По пропагањето на Евростандард банка, незиниот собственик Трифун Костовски кажа дека загубата од над 60 милиони евра е последица на договори помеѓу бизнис кругот на тогашниот премиер Зоран Заев и раководството на банката. Инаку Ристо Крмзов е струмички бизнисмен кој успее во кризната 2020-та да оствари рекордна добивка. А медиумите пишуваа и дека во 2023-та преку неговата фирма Крмзов МР остварил добивка од над 9 милиони евра. Дополнително, во неколку случаи, неговото име беше јавно споменувано во медиумски истории и за криумчарење луксузни стоки.